Добредојдовте во За или против, јас сум Љупчо Цветановски. За изместените национални вредности и за македонското девијантно општество кое што многу одамна го изгуби компасот и за она што се случува во вториот дел и на естрадата која што исто така не е далеко од она што се случува во општеството. Во За или против ќе зборувам со пејачот и македонски активист Ламбе Алабаковски. Добре деде. Добре ве најдов и ти благодарам на поканата. Искрено имам трема во оваква емисија. Не знам зашто секогаш. Ќе ти помине на врго. Тука и Антонио Димитриевски, новинар, уредник на Вистина МК. Добре деде. Добре ве најдов. Ја неам трема во оваква емисија. Не ми е ни прв пат, се надевам ни последен пат. Се надам ќе успееме да одговориме на сите, иако не ни е факно бајцата овој политиката, ама неизбежно е дел од секојдневието на сите, на животот наш, ама и на работата со која се занимаваме, на професиите, така што инволвирано е се тоа на што го спомени, за што ќе зборуваме и во она што ние го работиме. Така, ќе зборуваме за многу работи, за жал легнуваме, заспиваме и стануваме со, нели, таа политика за тоа што нели е такво општеството, да живееме некаде каде што има систем и каде што работите функционираат како што треба, може би и немаше да го правиме тоа, но еве, зборуваме за Македонија, земја каде што во тренд или веќе и подолго време е губењето на вистинските вредности, на цена е послушноста, угодувањето, безработноста. Ти си дел од контрастот на овие зводеанија, за наша среќа. Како гледаш на Македонија денеска и она што ни се случува? Па, видете, сабајле, после толку дождови која се разбуди дома во Битола, гледаш наоколу, природа убава, зеленило, си викаше, ова можеше наликува на Швајцарија. Навистина имаме една преубава земја со сите природни и секакви богатства, која 30 години повеќе трпи од луѓе кои не се соодветни на соодветните места, односно не си ја бркат работата како што треба. Можевме да бидеме досега како Швајцарија, системски средено. Како гледам на работите, па сега кога живеам веќе скоро 3 години од кога се вративме од Америка тука, правам паралела на се тоа што сум видел таму и како сум живел и порано и како се живее денес, на вистина како што каже, на работ за жал на пропаст на многу сегменти од општеството кај нас. И само се надевам на подобро и како што кажавме кога се видовме, дека здрав жив ќе се бориме до крај. Тоа не останува, нема враќање назад, нема... Животот е борбата. Така. Како гледаш на Македонија денес и ова што ни се случува секојдневно, за жал во низа? Види, ја не можам да споредам со Америка, ма можам да споредам со еден друг систем во кој сум бил роден и кога престана да постои, имав доволен број години или точно половина живот од прилика од она што сум денес, така што можам тие паралели да ги правам. Знаеш, истите луѓе во различен систем различно функционираат. Познавам луѓе кои, па и самите бевме сведоци пред да се случат и сите оние случувања што се случија во текот на распадот на тој бивш систем. Истите тие луѓе кои до вчера биле мирни, повлечени, фини соседи, оделе на работа на крајот на краиштата, дури луѓе биле чудоневидени како можел тој човек кој сите го познавале како ваков и таков комшија, на крајот да, не знам, земе пушка, митролеси да потепа половина село. Нели? Такви примери. Луѓето се и тогаш и сега исти. Обштеството, обштествените услови, економските услови, медиумите и сето она што може да влијае врз живота тама и врз психата и здравјето на еден нормален човек, или од него ќе ги извади вистинските вредности, или од него ќе го извади ѓаволот. Трето нема. Се разбира, на сето тоа влијае и она, не само условите во кои живеел, туку веројатно корените лежат во нешто што е многу порано, во детството, односно во семејството. Злото или добрината не се од Бога дадени. По мене, тие се стекнуваат, се случуваат, се вкоренуваат или се вадат од некого додека си мал и можеш да
бидеш воспитуван, да бидеш третиран, да бидеш едноставно оној кој ќе ти го всадат во тебе тоа што треба да ти го всадат. Се што е девијантно влијание и девијантно влијае на тебе, подосна се пренесува и во тебе и сами остануваш на моменти помалку, повеќе или максимално девијантен. И мислам дека повеќе фактори се во прашање зошто сме денес таму каде што сме и зошто ни е тоа така. Ке се надоврзам само на Ламбе, пред да завршам, веројатно заради тоа што голем број од оние луѓе кои биле тие кои ја воделе државата, не зборувам само за оние кои биле први луѓе туку, сите околу нив, биле дел од тие луѓе кои не се заслужуваат да бидат на тие позиции, како што рече Ламбе, ама во себе го носеле и она нешто кое, како да кажам, ги направило да бидат такви какви што се. Знаете, ако некого ставите во позиција да може да земе овде и никој ништо да не го види, од петмина може би еден двајца ќе земат, другите нема да земат. Не се сите лопови, не се сите убици, така, не се сите крадци, не се сите силеджи. Едноставно, околностите прават да дојдеш во позиција да направиш или не направиш нешто, ама она што е елементарно, она што е есенција, она што е домашно воспитување, она што е, не знам, училишна едукација, дури не е ни пресудна, таа многу повеќе домашното воспитување прават да бидеш она што си или не си. Така. Ти беше во земја, живееше во земја која што има систем што функционира за разлика од македонскиот, кој што е буквално на туркање постојано. Виде како треба да биде работата и претходно имавме еден систем кој што беше многу подобар можеби од овој, но работиве кај нас секогаш одат, што би рекле, во рикверс, наназад се враќаме во однос и на вредностите и на се што треба, на секое можно поле. Се подлабоко и подлабоко, то не ме. Да. Во корупција, во непотизам, клиентелизам, ако не си од партијата, не можеш да најдеш работа и слично. Сето тоа е буквално катализирано од оние што се на власт последниве години, особено да не зборуваме. Не ли сваќаат каква е пораката што ја даваат овие властодржци, токму до младите, и што младите си прават во главата и што мислат кога ќе го видат сето ова со кое што живеат секојдневно? Па видете, аз искрено не сум за или против. Не сум за Америчкиот западен систем, искрено не ми се допаѓа и вредностите кои ги носи и кои ги има и на дело секојдневно таму се случуваат, кои тука, ете, и понекогаш слушам и тука дека се случуваат такви, мислам, неубави работи. Не зборуваме за системот на државата, функционирањето на институциите, не? На тоа другото се сложува абсолютно со тебе. Тоа дека функционира, да. Правда и правина има за секој и може секој да ја доби, без разлика, еве, са бајле чита вести дека и поранешниот председател Доналд Трамп е осуден за нешто што сега да не навлегуваме како шо во детали, но се нашол на обвинителско столче. Тука, сега како да направиме споредба, малку е неблаго, мислам, нема рамнотежа, но ајде да видиме каков пример му дават нашите. Па никаков пример, еве, резултат на сето тоа што се случува е што се повеќе млади си заминуваат. Токму, иселување тоа. Се иселуваат, да, бараат по-добро утре. Не знам, тоа е еден поразителен факт што го имаме и што допрва ќе се осеќа и чувствува во сите. Како млад човек, прости, имаш многумина, претпоставувам, и пријатели, и другари, и познаници кои што си заминаат, така? Да, за жал. И ќе заминуваат, и планираат. Да, планираат да заминуваат или планираат таму да се дошколуваат, па понатаму или да останат. Мене искрено тоа многу ме боли, како човек кој бил се вратил, бидејќи знам дека, видете, и таму не цветат рози нигде. Да. Значи, ги очекува еден нов почеток од нула, старт. Не е лесно, не е едноставно. Секој кој бил знае и знам дека, и со гарантирам дека првата генерација секогаш жртва за втората и понатаму генерации кои ќе останат. И што е најпресудно за таму кога ќе одиш, секогаш ќе бидиш гостин. Значи, ќе бидиш тој со потекло од Македонија. Никогаш нема да бидеш дома, домакин. Како што си во својата татковина. Затоа и се бореле нашите предци за да имаат своја татковина и земја.
Така. Антонио, како гледаш ти на овој тренд, младите се буквално на она брза лента за иселување? Го слушаме тоа на секое полумесечие колку деца се иселуваат, толку деца се и толку семејства. Трендот продолжува, како гледаш на овој незаприлив тренд? Гледај, миграцијата не е само одличие на Македонија, и светски тренд е, и во другите земји, секој бара, па и во земји од Европската Унија. Знаеш ли колку бугари се иселија од како Бугарија влезе во ЕУ? Знаеш ли колку романци или унгарци отидоа во Германија? Знаеш како, секој си ја бара среќата на... Меѓутоа, кај нас е разликата меѓу нашиот и нивниот тренд е веројатно во нешто што е суштинско и есенционално. Со голем број луѓе со кои сум разговарал, кои заминали или имаат намера да си одат, велат вака. Или барем еден круг на луѓе. Еве, ќе цитирам еден мој пријател кој се собра со семејството и замина на Нов Зеланд. А беше машински инженер или електросеја, не знам што е, ми се чини дека е машински. Вели добро, Антонио, ситуиран, така? Добро ситуиран. Да. Вели, Антонио, аз немам проблем. Платата ми е доволно добра, работам осем тоа и некои други проекти. Заработувам повеќе од пристојно за македонски услови. Сопругата исто така му е интелектуалец, високо образована. Имам пари и децата и во приватно училиште. Ме убива нешто друго. Кога треба да за една обична потврда од градот или од општината да чукнам на 10 шалтери за накрај да ме шетаат од еден на друг и да не ми ја дадат. Ме убива тоа кога банката за трансакција која треба да или не е битно или некаков телефонски оператор кога треба поминам од еден на друг ми наплати уште 250 сега карикирам денари заради тоа што сум сменил оператор а притоа велат изборот е твој. Ме убива кога треба да чекам за ова и она, ме убива кога негативната селекција гледам дека идиоти стануваат што би рекол Џони Штулич. Коса на главата ми се исправа и страшно ме лути кога гледам дека идиоти стануваат ценети луѓе. Ме убиваат неправдите во општеството, не само економската так. Ситуација. Не ги уби, не заминуваат сите заради тоа што се гладни, голи и боси. Абсолютно. Повеќето заминуваат заради тоа што не можат да поднесат неправдата. Не можат да поднесат некој кој знаат дека е 10 пати понеспособен од нив да биде на 10 пати подобра позиција затоа што е некаков послушник, поданик заради тоа што е спремен на се да направи само за да плукне на сите други околу себе само за да успее. Тоа е тоа што веројатно на западот го нема. И таму како велеше еден, ами таму директорот е може интимен со секретарката, ама секретарката другиот ден не одлучува кого ќе избркаат од работа. И таму стопанственикот или газдата на фабриката има син, ама син му не е негов заменик заради тоа што му е син. Ако е добар, ќе биде. Ако не, ќе му даде пари, ќе му купи јахта, ќе му купи овој како се вели Ферари овакво и дека се шета по Малдиви за да не му го растура бизнисот. Е, овде не е така. Колку ова што го кажа Антонио, кореспондира со уште еден друг факт кој што помага во иселувањето. Зборуваме за она константно уништување на националните вредности, на националниот дух, на националните одредници. Оној момент кога благодарение на тоа што ни се случува, македонецот се помалку и помалку се чувствува свој на собствената, во собствената земја и на собственото тло, нели? Ја верувам да се иселува и унгарци и бугари, но тие не беа никогаш и ниту ќе бидат граѓани од трети, пети ред, како што е македонецот во собствената држава. Благодарение на државните политики. Колку ова што мислиш ти, како млад човек, му помага на младиот македонец, или кој да е македонски граѓанин или што живее тука, да се замине, особено на македонецот, да се замине од тука без грижа на совеста, знаеки дека па и таму ќе биде граѓанин од втор, трети, пети ред, може би и погоре ќе котира од колку македонецот во Македонија. Па може би му помага, не знам. Така. Најверојатно и тоа влијае. Сигурно влијае и има еден удел голем за да се направи таков чекот, да се одлучат, да се иселат. Според тебе сепак што е зошто најмногу се иселуваат? Па како што кажам Антонио, и економски не толку можеби неправдата. Неправда. Да. Најмногу тоа што сме некако еве скоро 7 години мислам дека сме
најпотиштени, најтивки, најнегорди сме дека да. Сме достоинството. Да, достоинството. Ударот по достоинството, да. Онака да се почувствуваш дека си во својата земја горд, како што имаше, не знам, кога ги чекавме ракометарите пред так. И кошаркарите пред години. Или кога го славевме или... Илинден во вистинска атмосфера Илинден, на Илинден кога го славевме, така... да, нормално да. Без уа, у некои да. Такви изрази таму. Кога многу работи едноставно да. се природни. Ние урни на националната гордост, да. Ние урни на националната гордост без да не прашаат дали сакаме. Так. И кога не праша, кога рековме не, тие пак си го направија да, по своје. Губија духот. Губија, добро вели ладме, да. Губија духот во луѓето. Так. Го донесува привлетивизмот, селјачизмот го донесува. Арогансијата, го ставија на пиедестал. Не дека да. На друго место го нема, ама ставање таму каде што да. Му е местото. Да. Овде го ставија на пиедестал, од една страна. Од друга страна, знаеш, го урнаа системот на вредности. Да. Тоа е втората работа. Значи, се што беше поставено на своје место, се што беше имаше некаков систем на вредности, се знаеше кој е газда, кој коси, кој вода носи. Не може да сме сите исти. Не, да. Никогаш не сме биле сите исти. Другарки и другари, граѓанство моје, не сме да. Биле исти. Секогаш се знаело кој е кој. И во социализмот, без оглед што постоеше некаква социјална еднаквост, условно рамнотежа и така натаму. Но, се едно, подобриот, повредниот, поспособниот мора да просперира. Тоа е систем на вредности. А не 20% дека мора да бидат вработени, 25% мора да бидат вработени, мора да има порамковен ова и она, мора да има... Чекайте бе, hello! Така, и партијата животот не е партија и рамковен. Да. Животот е те бива или не те бива. Овде испадна дека ако си нечиј и со некој си добар. Ако си способен и подобен, си потиштен. И кога тоа таа антивредност ќе ја ставиш да. На пиедестал, едноставно го потиснуваш желбата да. На луѓето да било што направат. Да, владеат антихероите. Апсолутно. Да, да. И затоа луѓето и заминуваат, затоа луѓето се помалку веруваат во вредности, во, па ако сакате повеќе и во партии, во тоа. Затоа се намалува сето она што се депресивни. Да, некогаш беше дигнато последниве години на пиедестал. Ке видите, јас сум убеден дека за 10 години бројките ќе бидат поинакви во многу нешто. Поинакви во кој сте? Па поинакви во тоа што она што беше ставено како заблуда дека е тоа ќе мора да се врати на свое. Знаеш, тоа е како да. Природата. Ти можеш да утре ја сечеш шумата, ама еден ден кога ќе падне дошли дојдат поплави ќе те однесат. Излегува баш кај шумата пак. Так, да. На таа плодна почва ќе се појави нешто ново. Знаеш како? Мора тоа да се случи. Не знам, нема диалектика поента, е да. Се. Мора да се случи тоа. Ако не со револуција, овде гледам дека тешко тоа оди, ќе дојде со еволуција. По природен пак. Така, поспоро, да. Ама ќе дојде. Да. Веруваш дека значи има излез со тоа, чаре, како да се спречи, еве, токму ова што го зборувавме, иселувањето, што според тебе треба да се стори, за да младите си го стават прстот на чело и да речат, не е така лесно и не треба така лесно да оти. Да, ќе те послушаат, може би тебе што ќе им кажеш дека да, не раста таму, нели, на дрвата пари, и дека розовите очива да ги тргнат, дека работите не се и така ниту розови, нити лесни за да ги направат. Абсолютно, или пак, од друга страна, треба да се промени можеби нешто и во државата, за да нели си ги вратиме тие вистински вредности. Па видете, ние да. од страна, од западот, најмногу лошите работи ги земаме. Значи, за жал. За жал, да. Наместо да ги земаме најпозитивните, добри, испробани работи кои таму функционираат, ние ги земаме сега да не навлегувам во таа тема, она што беше за родовата еднаквост. Значи, родител, еден родител, два. Мислам, глупости некои такви кои немат никаква вредност, тоа е против природата, против секој закон, значи, поставен и... Так. Немој да палиш LGBT заедницата. Не, сакам да кажам за вредностите кои... Так. Ете, една од тие кои се земат погрешни, значи... Што може да направиме и што треба... Најверојатно Антонио во право, по природен пат ќе дојдат нештата и ќе мора да
или да почекаме, или пак... Односно, ние мора да се бориме и да одиме кон по-добро, и да имаме позитивна мисла, да сме оптимисти, дека можеме своето да си го направиме, па макар било и одното по-долу. Не, мора да го одработиме тоа. Без оглед, да. Еволуцијата е еволуција, од плодната почва ќе никне николеца, ама таа мора да мораш изработи. Да изораш, да, да насееш, да наѓубриш, мораш таа почва да, да напрскаш, така. Да наводениш, ако сакаш, тој николец што побрзо да дојдеш до плод. До плод, да. До добар плод, да. А самото тоа, ако ти тоа не го сработиш, нема. Значи, мора така да се борима, борбата е во сработувањето, не да. Мислам на борба сега земеме пушки да се потемаме меѓу себе, туку борбата за доаѓање на вистинските вредности на вистинско место, да се залагаме по добриот, по способниот, по едуцираниот, по квалификуваниот, да биде на таа позиција на која заслужува, а не некому 78% платата, а некому 800 денари да не може да му ги даат, мислам. Да. Дали се разбирам? Тоа е дисбаланс. Тоа е... Ај да не употребам потежот. Тоа е реалноста, дека ќе ни треба време да се вратиме назад, а не миновно од друга страна што е. Но еве, кога би имал едно волшебно стапче, за да ги смениш работите, за да ги задржиш младите, што прво би направил за да го направиш тоа? Дали да го да ја подобриш економската криза, дали системот да го вратиш, да не мора кога одиме на лекар да плаќаме рушвет, кога одиме на суд да платиме рушвет, кога одиме во катастар, каде и да одиме да плаќаме рушвет, нели? Што прво би сторил со тоа волшебно стапче, ве речи го, така, нели? Фантазираме да речам, што прво би направил за да им докажеш, односно да им дадеш плодна почва на младите, не чека кајки, нели, да дојде тоа што треба да дојде, да го убрзаме тој процес за да останат овде. Што би сменил? А што би сменил? Кога имаш? Види, едноставно е. Мислам дека веќе во земји, каде што испитано, сега јас не сум во тој факт, да речам, каде што функционира системот, так. Се зема примерот од таму, се носи тука, се имплементира, како се вика тоа. Так. Не мора да измислуваме топла вода, да, го имаме. Да, веќе имаме примери на земји кои функционираат добро. И само тоа треба да се земе од таму како пример и да се примени тука. Е, сега, која ќе се применува тука, да не биде да ги земаме тие погрешните работи, туку да ги земе тие подобрите работи, вистинските вредности, исправните вредности, оние кои носат иднина, кои носат, значи, Антонио пак ја го спомнам, почвата е семејството. Тоа е еден фактор кој од тука се излегува и се оди понатаму. На школа, во обществото, на работа и така натаму. Домашното воспитување, да. И ставањето на вистинските вредности во глава на детето. Апсолутно, да. Так. Антонио, ти кога би имал, освен власта што би ја сменил, што би сменил? Види, значи, секое општество здраво се темели на три слова, тоа го знаеме сите. Едното е судскиот систем, или правосудниот систем, второто е школството и третото е здравството. Овде токму тие три столбати се најгнилите и кога... Или намерно пак ќе ги рушат. Ама јас не зборувам дека се лоши лекарите или се сите суди и лоши обвинители. Туку дека има влезено рѓаво едно, друго и трето. И се прво што треба да направиш, знаеш кога ќе ти рѓа со оградата, што правиш? Што прават лимарите колата кога ќе рѓа со? Прво ја чистат рѓата, така? Ја стругаат. Е, тоа треба. Прво се иструга. Откој ќе се иструга, така, знаеш, пример. Треба да се искитира тоа што е, да се замачка, кај што е останато, после тоа треба да се удри заштита, за да не фати нова рѓа, и на крајот се фарба, па на крај се лакира за фарбата да не ја измие дождот. Ме разбираш? Е, истото, треба да, истото треба да се направи обштеството, да се тргне од првиот столб. Од судството. Ти ако имаш 2% доерба во правосудството, за каква држава? 3 до 4. 3 во обвинителството, дури 4 во... За каква? И тие се фиктивни, да не се лажи. Мислам дека е 0, нешто. Така, 3 и 4 се 7, подели го на 2, ни 3,5. Не е добро. Не е битно. Тоа се семействата. Значи, броеден зборувам... Во имале повеќе. Така, во кадијата. Така, значи, зборувам таму. Од таму треба се почне. А без чувство за правдина и слобода, се друго паѓа во вода. Ама ти можеш да бидеш најдобар лекар, утре да то судат за зашто криво си го погледнал пациентот, така, или не знам, так, професор, да. Па денес наставниците не смеат буквално да ги погледнат учениците. Да. Вториот е школството, затоа што рековме од семејството се почнува, ама так, од прво одделение почнуваш. Да. Образованието е вториот столб, односно темелот кој она што семејството ќе ти го всади, ова треба да го надогради.
и како знаење, ама и како нешто што е последниве години апсолутно запоставено. Нас наставниците не се само едукатори и тоа такви какви што се по некакви Кембриджи и Оксфорди да не ги бофол програми. Она не чинеше да. Устарото, учебници, па го избришавме. Учебници нема до пред... Мислам, уште нема. Нема, тоа нема. Да, свидетелство културно нема да има, а следната година ќе почнат пак без тоа, но, учебници. Запоставено е нешто важен. Друго. Училиштето не е само едукација. Таму, вели, имаме воспитно-образовен систем. Па образовниот не е никаков, а воспитниот не постои. Што е проблемот? Не може би наставникот да се плаши од ученикот, не може да му да ја трага на примерите што ги гледаме по социјалните мрежи на столицата на наставничката да шамара да мава со дневникот. Знаеш во мое време, а да не зборам пред мое време што ќе му се случеше на тој? Така. Казнено поправен дом малку ќе му беше. А овде доаѓа родителот, пошто е моќник финансиски или е близок со овој и оно, или од она и ова партија, и завршена е приказката, градоначалникот ќе сврди. Не, наставникот е виновен. Не, да, на крајот на краиштата. Значи, тоа е второто. И третото, зборувавме за третиот столб, кој е здравството, каде што она што го платиш треба да го добиеш како здравствена услуга 100%, а не да чекаат додека чека да се сними 6 месеци закажан мој термин, дијагнозата ќе му биде задоцнета. Оти има, не знам, еден мамограф или да. Има, не знам, еден компјутер или има, ајде да не ги набројувам се, медицинските апарати. И за деца, и за пензионери, и за кого било, значи, Но, лекарите треба да бидат не само, ой, како се вели, да имаат својата улога, туку треба да навистина и да бидат, како се вели, достојно и третирани и достојно платени. Не може еден лекар да биде платен како еден келнер. Имам пријатели кои држат кафулиња по градов и пицери и овако, не можам да најдам келнери и овако сите ми избега 40-45 илјади денари му нуди на келнер, не може да најде келнер. 1500 2000 до 3000 евра на готвач не може да најде готвач. А лекарот треба да земе 40-50 илјади помалку колку келнерот. Абе луѓе, дисбаланс тотален, ама тотален дисбаланс. Значи, тоа е тоа волшебно стапче што треба. Некој треба да седне и да ги постави коцките така како што треба. Кога се прави куќа, прво се прават темелите, па се стапраат столбоните, па се плоча удира, па на крај кровот се прави. Ние од очакот сме почнали, тука е проблемот. И не чури очакот, чури гори цела куќа. Колку ова се што се случува и пореметување на тие вистински вредности, влијанијата од Западот се причина за она што се случува во последно време и на Балканот. Сите сме родители. Она што се случи во Србија, во Белград беше страшно, неверојатно трагично, но се случи. Колку мислиш дека се тоа што се буквално без да се џвака, се презема и од Западот, но и оној родителски момент кој што очигледно се поредко и поредко го има за да децата ги дознаат вистинските работи, е причина за тие случувања кои што за жал еве ни дојда буквално на прагот на Македонија. Да, за жал голема трагедија се случи. Искрено јас и ден денес не верувам тоа дека ни се случи во соседна Србија. Во Америка може би е по секојдневно и се случуваат повеќе такви работи. Што знам, таму може би полесно стигнуваат до оружје. Тука, како да ги поставим работите, не знам. Сепак родителот е на некој начин на малолетник да му се дозволи шифра од сефот или да има пристап до оружје. Тој е виновен пред се. Страшно е во што се случи. Мислам дека треба да се има некоја иницијатива да се забрани или она TikTok. Дефинитивно. Да, јас сум за тоа да се забрани. Повеќе внимание да му се посветува на децата лице в лице, не е само бапни му во телефонот нека гледа, па ти си слободен, прај си што ќе праиш. Едноставно треба да се замислиме бидејќи како што кажа на правот ни дојде таква трагедија, како општество и како секој поединечно и што правиме секојдневно со децата. Еве, ние трнуваме од себе, од дома, дека не треба да има пристап и не може да има пристап и нема да има телефон, дури има, може би, не знам,
17-18 години. И после тоа треба да види надгледуван, контролиран, да се види со кој се дружи, како се дружи. Исто така и за она ќе спомнам за булингот во школото или насилството. Врсничко насилство, моко да. Зборот мене ми пречи просто. Врсничко насилство, булинг, дека, булинг тоа е... не е наш. Така, заради Амерички, тоа. Англиски. Употребуваат да. Широко прифатено и тоа повторно медиумите се крили за тоа. Да, врсничко да. Насилство, насилство во так. Школите. Значи, од секогаш имало, но Антонио кажа, не може, мора да се работите поставени како што треба. Значи, да има еден авторитет и да се знае кои се тука ученици, кој е родител, па кој е директор и така натам. Тука мора да се преземат исто многу работи, бидејќи се случуваат многу нешта такви. Јас го носам своето дете во нашколо, знам дека гледам, дека има, секогаш имало мангупчиња и разноразни деца, но тука треба да преземат одговорност и нешто да се преземи Министерството за образование, значи дали прво да се забрани тоа TikTok и такви апликации, да се земи нешто да се преземи во секоја школа поединечно. Да. Видиќи страшно е, не дај Боже да ни се случи нешто слично, а тоа е еднакво и на ова што се случува со насилството. Значи, так. Не треба да има жртви да се освестим и да... Или, треба пред тоа да се случи да превенираме. Да. Антонио, како да превенираме и што според тебе се главните причини за ова што ни се... Кај нас има поинаков тип на врсничко насилство, се надевам и ќе остане, не дај Боже да дојдат тие другите трендови што доаѓаат во светот, но зошто се случува? Според мене, прво и основно е родителите и семејството. Да, и државата и сето тоа, но мислам дека од родителите потекнува се. Абсолютно си оправе. Со Ламбе нема се сложам... не родителите, кој ши имате на со Ламбе нема се согласам за некои работи. Мојот пријател, познатиот колега на Ламбе, Владо Георгиев, пред некој ден напиша прекрасен статус по повод случувањата немили во Србија. И јас се согласувам со тоа. Вели, а јас велам, 500 години наназад пушката на дедо стоеше закачена на огништето, па на ниту еден внук не му падна на памет да ја земе и да потепа половина село или не дај Боже да пука по комчиите. Се прашал некој зошто? И се уште по селата стојат пушките закачени на огништето, вака јавно. Но не се случуваат вакви работи. Вредности, домашна абсолютно, култура. Зашто да. Се знае таму... Так. Што е дедо, кој е дедо и што внукот го воспитал. Се знае таткото што научил од својот татко так. И се знае својот син како го воспитал или керка или што, мислам да. Кое да е дете. Генерално се согласувам дека семејството е столбот и го рековме. Корените лежат таму во домашното воспитување, во тоа што на детето можеш, смееш, а не смееш да му дозволиш, да му кажеш. Во тоа што кога детето ќе подпорасне, тоа што си го научил да го преиспиташ, дали го научил и како го применува. Во тоа што со детето кога ќе уште подпорасне, почнеш да ја разговараш отворено, да му бидеш најдобар другар, а да ти се плаши како од најголем непријател. Во смисло не да се плаши дека почит да се вика тоа. Тоа се вели страво почитување. Да, так. Е така. Да се плаши дека не смее да го направи она која си му го всадил како вредност. Не смее да го прекрши, да прекрши таа вредност. Односно, детето мора да биде контролирано на што го кажа Ламбе. И што сите го знаеме. Каде оди, со кого оди, се враќа ли од училиште. Па прашај го, не мора да кажеш, е, што осенка доби, ти спрашали денес единица. Абе, како помина сине на училиште, шо правевте со другарите, играте ли футбол, има ли игри са некоја. Јас не сум за забрани. Ако го забраниш TikTok и некои други апликации, знаеш, најзабранетото ово ше по него најмногу ќе посегнува. Најсладко е и тоа е така. Ама, да му садиш дека и на тој TikTok има и вакви и такви, како се вели, кај кинезите TikTok-от имаш кој освоил златен медал во, не знам, ваков надпревар,
кои се надпреварувале во овакво, кои нацртал најубава уметничка слика. Значи, има и некои вредности кои на апликацијата не е направена за насилство, злоупотребена е. Злоупотребена, и тоа и сите други. Како и Инстаграмот и се што е друга апликација. Тоа треба да се направи некоја рестрикција на... Тоа е друго. Да, тоа е веќе контролата на државата. Да, да. Значи, ако е семејството првата поедовна точка, втората е сигурно училиштето, образувањето и со еден збор институциите на системот, каде што на професорите треба да им се даде вистинското значење и вистинската вредност, за да можат таа вредност тие да пренесат потоа на своите ученици. Да бидат идоли на своите ученици, а не да бидат образени кај нив. Да бидат примери за оние кои ги едуцираат, а не да бидат за подсмев на нив и понижување. И еден куп сега да не ги набројуваме други вредности. И третото е, мислам дека е се во прашање медиумите и социјалните мрежи. Па ние во трката за пари, моќ, слава, интереси и така натаму, почувајќи од она семејство кое го спомнуваме, таткото, мајката, по цел ден, кој брка пари за слава, моќ, за кариера, за политички поени или кој со што веќе се занимава, заборавија дека има деца. Од една страна, од друга страна, медиумите во трката за профит, за гледано, слушано, читано, што ја знам што, заборавија дека оне што го третираат како содржина има контраефект. Вие создавате монструми кои што гледате. Вашата публика утре ќе дојде, ќе ја запали телевизијата. Ако не и се допаѓа нешто што го правите, ќе го истепа овој водител овде ако или новинар ако не му се допаѓа тоа што го говори. Може да проба. Не, мислам, се согласувам. Ој, кај сите нас. Да. Меѓутоа, проблемот е од друго. Немојте да се кај тебе нема да успее, ама ќе успее кај некоја водителка утре ни крива ни должна. Значи, немојте да создавате идиоти. Создавајте луѓе кои ќе бидат вистински луѓе утре кои ќе знаат да ги негуваат, почитуваат и пренесуваат понатаму вредностите. Па наместо некакви образовни, научни, не знам, забавни програми, немојте да се лутите. Зборувам за комплетно, особено за телевизиите кои се уште невлијателни. Во Prime Time-от што имате вие? Имате политички емисии, дебати, турски серии. И тука завршио приказната. Камо бе ток шоуа, гейм шоуа, камо, не знам, серии, филмови од домашно производство. Музичка ама, листа. Ама не да ми ги пуштате Клан, Беса и Јужни ветар, кај што се промовира насилство, да не ми ги пуштате Парови и Задруга. И така натаму, и така натаму, сега да не навлегувам. Генерално, медиумите се вклопија во сивилото, затоа што некому така му одговара, односто и одговара на политиката. Таа која треба да ги координира сите работи, таа сите ги расипа, само за личен интерес на мала група, знаете веќе што, нивните поданици и тој мал клан околу нив. Извинете, вашите деца може со тие пари утре ќе живеат у Монте Карло, може ќе живеат, не знам, у Монако, може ќе живеат у Вашингтон, ама нашите деца ќе останат овде. Шо направивме? Имаме уште многу теми за отворање. Ке зборуваме и за Бугарија, она што се случуваше и она што се случува во моментот. Ке зборуваме тука и за... Тука е Ламбе надлежи. Так, и за естрадата, исто така. И тоа сивило што ја зафати естрадата и нешто што не е случајно, нели? Се соодвествува со она што се случува во државата. Имаме уште многу теми за отворање. Ке зборуваме и за еден апел на уставобранителите, еден од нив. Останете, со нас се враќаме веднаш по рекламите, со нас се Ламбе Лабаковски и Антонио Димитриевски, се враќаме веднаш. Се враќаме во За или против, со мене се Ламбе Лабаковски и Антонио Димитриевски. Би започнал сепак со еден апел за помош на македонскиот патриот, уставобранителот Горан Ангелов Кьосето. Итно е потребна помош за работи за скинат мускул бицепс, скината е тетива повреда која што и по месец ден намерување и повеќе не даде никакви резултати. Следно, она што би требало да биде операција на некои од приватните клиники. Вели,
во овој неговиот пост делумно пренесен од неговиот син на социјалните мрежи, ве замолувам за помош, раката почнува да се суши и станува нефункционална, итно ми се потребни парични средства, апелира Горан Ангелов Кјосето преку неговиот син. Порака е до сите македонци да му помогнеме на братот Горан. Можете да отидете на социјалните мрежи, на Facebook, на неговиот профил или профил на неговиот син Филип и да ги видите сметките. За жал, не успеа пред емисијата да ги пренеса, може да видите таму да му помогнеме. Им должиме на овие луѓе. Продолжуваме со за или против. Зборуваме за Македонија, за она што ни се случува. Ламбе, ти стана буквално символ на крикот на македонецот. Она што се случи пред не толку многу време. Скоро она провокација што беше на една држава кон нашата држава, која што за жал па и не е баш некоја си држава одамна, удри по тебе, удри по многумина од нас. Ти беше оној кој што направи нешто, секоја чест искрено за сето тоа. Пишувавме многумина, јас имав колумна дека и јас сум Ламбе, жесу и Ламбе, за тоа што она што го направи плееше во сите на себе. Помина долго време, прости, па, од тогаш. Како се чувствуваш, еве сега гледајќи од дистанца временска? Па не знам, ке се поврзам на апелот за Кјосето, после толку колнење и работи и се може би мене ке ми се суши раката. Не знам, ке видиме тоа еден ден, може би ке се случи, но имав многу турбулентен период тогаш. Јас искрено сакам луѓето мене да ме знаат, односно и мене ме знаат луѓето по тоа што сум пејач и музичар. Оно што се случи пред година дена е само еден крик на тоа што во мене тлеело и тлее во секој од нас. Особено кога сега гледам на тоа што се случи, на вистина сум од една страна горд и среќен и на сите тие што ме поддржаа сум благодарен и среќен, бидејќи после сето тоа се случи тоа што требаше и пред да се отвори тој клуб да се случи, односно да не се отвори воопшто. Едноставно како гледам на работите денес е, како да ви кажам, това ќе кажам, сакам луѓето да ме знаат по песна и може би не ме бидува толку за зборување и за обштење, но оно што се случи е само еден крик од мене кој излезе и кој секој го има, но не, секој се осудува да го направи. Јас пак ќе кажам, не треба да дојде до таков крик и таква случка за да се променат работите на подобро. Едноставно, цивилизацијски можеш со зборување, со дебата, со диалог, со, не знам, со поднесување иницијативи и така натаму. Но кога веќе тоа не функционира и никој не слуша и секој, еве, денес гледаме во собранието, так. Мислам, слушав вести која дојав по пат на радио, дека туркат нешто што не треба да биде. Мислам, нелогички, јас не сум ни политичар, ни ништо. Значи, не можат некои работи да се туркаат толку со сила кога едноставно смрдат. Значи, не се во ред, не се за никого во ред. Дали е тоа криминал, дали е тоа понижување на гордоста, на секој човек, мислам, на патриот, на дали во музиката нешто или без разлика. Едноставно, треба да функционират работите поинаку. Значи, не можеш со сила и не може... Веќе ако им е... како се вика тоа... подкирија даден, не мора сите да страдаме заради поединство. Сите да плаќаме киријата. Сите да плаќаме киријата, да. Антонио, ова што му се случи на Ламбе, токму е одраз на она што зборувавме и првиот дел, се вика неправда, нешто што, нели, да, Ацо Шопо вели, ако имаш нешто неизречено што те притиска и пече, закопај го во длабока тишина, тишината сама ќе го рече, но некогаш избликот на таа тишина и не е така тивок. Збомна, а почнав вториот дел го почнав. Да, вториот дел го почнав со случајот со уставобранителите, со апелот за Горан Ангелов Кјосето, она што ни се случува и што им се случи и ним, она што беше неговиот крик беше резултат на тоа. Премногу сме
оптоварени со тие неправди, а мислам дека овие власта не чувствуваат, бескруполозни се, немаат никаква емпатија кон она што се случува. Тоа е резултатот на оние намрштени, наведнати глави што ги гледаме секојдневно по улиците. Она што ни се случува, губењето на сето тоа што, нели, е резултат токму од овие на власт. Така, јас првин, твојот апел за она што му се случува на ќосето, не би го фокусирал само на народот, туку би го фокусирал на неколку луѓе само. Постојат во Македонија луѓе кои имаат се собственици на приватни клиники. Ако веќе системот нема слуг за ова, ако државата смета дека тој треба да заврши така како што заврши, како што треба да како што заврши во моментов, да претпоставам дека се уште има разумни, паметни и патриоти луѓе кои наместо да собираме сите толку колку што можеме, можат да ги отворат вратите на собствените хирушки сали и да го решат проблемот што се однесува до ќосето. Знаат кому се обраќам и што сакам да кажам. Тоа е една работа. Што се однесува до ламбе, нешто е како она човек што ќе украде знаме е арамија или патриот, ќе ми одговори некој. Човек што ќе запали врата на клуб со фашистичко име е народен херој или пироман, сеаш, како да го третираме? Едни вака, Правот. Други онака. Океј, се согласувам. Чинот е едно, мотивите се друго, так. Ама за да не дојде до чинот, треба да се во старт сузбијат мотивите. И Ламбе убаво си кажа, што направи државата? Ја направи целата циркузијада, за накрај да дојдеме пак на тоа да клуб нема. Не. Така? Па можеше да го нема во старт. Така? Так. Тогаш Ламбе ќе беше, немаше да биде ни народен херој, немаше да биде ни пироман, ќе беше тоа што е, всушност тоа што и е. Човек уметник, со патриотски чувства, со едно широко срце и душа која ја сака својата земја. Да не ја сака, не би се вратил од таму, кај ќе остане кај што беше последниве години. Значи, нешто длабоко го исфрустирало и измотивирало да го направи тоа. Државата требаше сите ти, ако нема правеше Ламбе, ќе направеше некој друг, некој трет, некој пет, па во Охрид направија друго, искршија, така. Значи, секој може да го направи. Тоа не проблем ли е да го направиш? Не е проблем. Проблем е да не дозволиш на луѓето да им садиш таква длабока фрустрација да посегнат по тоа. Тоа е исто како со ова што го зборуваме за семејството. Па да го воспитувало тоа дете семејството, не би посегнал по оружјето да ги ќе беше, немаше биде асоцијален, немаше биде да, психолабилен, така? Ќе беше нормално дете. Так. Па и ова истото, да не фрустираат сите нас, никој нема да крши ни табли, ни да пали. Нема да не терате да го правиме тоа што... После тоа самите го направивте, так. Само на поинаков начин, така? Па зошто во старт не го спречивте? Значи, нешто која болест треба се превенира, а не да се лечи на крај. И добре што има лек, можеше и да нема. Можеше и он да настрада и него беше запален раката, така ли беше? Не, нема ти што фалам на Бога. Ама, да. Добро, сакам да кажам. Значи, и други да настрада, некој дистрачат таму и нема пресметка и не знам што се може да се случи. Немојте да не ставате во ситуација кај што не треба. Превенирајте ги работите, ама... Арно, ама. Тебе ти се случи нешто, имаше физички конфликт, нели? Мене ме напаѓа денеска со моите двајца колеги каде што бев, нема аберо тоа што се случило, помина 2,5-3,5 години од скоро од тоа. Но новинарството скокна на скалата на она што треба да биде, бидејќи очигледно некому му годи ова што се случува, има една телевизија, 20-тина интернет портали кои што се контра на ова што се случува во државата. Како гледаш на овој имагинарен раст, односно, нели, пад на местата на македонското новинарство, кое што сега е толку убаво, розево, прекрасно, како и многу други работи во државата. Да, а неке е баш така. Тие што работат во Фелата, знаат дека имаме председател на партија кој што не обвини дека сме против една нација и нашата телевизија и Телма. Имаме премиер кој што истото го бранеше, тој имаме, се што се случуваше овие години, било без преседан, никогаш не се случувало во оваа држава, но напротив и покрај сето тоа, прекрасно е во Македонија да работиш како новинар, така? Види, пак ќе се навратам на Џони Штулич, има една мисла, вели, до какво непрепознавање е доведена суштина преваре.
Така и ова, знаеш како, до какво непрепознавање до една суштина на измамата, кога ти ја гледаш чашава се, а не се гледа, а си на позиција, ти да викаш, викаш, да, чашата е полупол, па гледате, речи си е полна чашата. Так. А кога јас сум на позиција, ти си на позиција да ме колеш, што е полупразна му е чашата. Перцепцијата? Апсолутно перцепцијата. Значи, тие што се во позиција да ја градат перцепцијата, тие го градат и јавното мнение. И се, а ти како ќе ми сервираш перцепцијата на тие кои ми сервираш, а да не зборувам за спрегите меѓу некој од надвор и некој од внатре, кому им одговара и на едните и на другите, на штета на сите други, на сите нас. И апсолутно дека перцепцијата е таква како што тие од надвор, тие од внатре посакуваат, а на тие од надвор така им чини. Провокациите продолжуваат токму поврзано со она што ти се случи на тебе, да клубовите полека ги снемуваш, што не требаше да ги има. Но еве, оној Пендиков од Охрид, кој што не сонуваше дека е бугарин, денеска јавно, во живо, на пренос на бугарските телевизии, доби бугарско државјанство од Јотова и компанија, нешто примерно на 18. век и нешто слично, искрено кажано, премногу патетично и бурлеска. Еден пратеник кој што не признава, европратеник за наша жал за тоа што скокнаа сите, не признава ништо, го вративме како персона нон грата, па сега државата еве се извинува, не бил тој во лошо друштво, бил оние што се обидува да се направат мажи од власта наша, очигледно покажаа дека не им стоело, но еве тоа што ни се случува и ден денес продолжува приказката, нели, да ги нема клубовите, но како македонец како го чувствуваш, уставни измени, притисоци, се е околу една приказка за да се чувствуваме грдо. Види, би сакал да се заблагодарам да прво на мојот адвокат Дарко Стефановски и како и на сите што им се заблагодарувам и да го пофалам она обвинителството во Битола кое покрена некоја иницијатива и ете тоа е на државно ниво и се затвори клубот. Покрај пофалбите и благодарниците, не знам, тоа што денес се случува за мене е смешно и трагично и не знам како да кажам, трагикомично. Она што му се случи на тој Пендиков. Так. Не знам, да си роден во луката на Македонија во Охрид и да не знам, тоа многу понижувачки е, искрено за мене. Сето ова што се случува околу со нашиот источен сосед е, како да кажам, значи, поразително. Може би не треба и да барам зборови да го објаснам, но не може никој да ти оценува и да ти прави сопки или пак нешто да те води кон некои работи кои се абсурдни, значи нити пак тие сакаат тука да бидат како дел од народот, а македонците кои живеат таму не ги признаваат, значи не можат ни нели ни здружение да регистрираат и некои так, такви банални работи. Клубот им го затвори, да, не може од друга на друга страна, адреса, од озгора, Европа носи одлуки нели во наша корист, дека тие треба да попуштат и да нели да му дозволат на македонците кои живеат таму. 17 одлуки. Да. Судски. Да, и никој ништо да не презема, Европа кјути. Мислам, како да ви кажам, не, значи толку неправедно и небалансирано што е абсурдно, значи. Ова е македонската приказка, но бугарската е страда, буквално така, ова е како естраден момент. Го гледам во Бугарија што се случува, ова бурлеска со доделување на телевизија во живо на државјанство на човек, малку ми е ретроно. Во авион му пратија да го земат за да го лечат. А, нашите од друга страна и буљари сите. Еве, да завршиме со македонската естрада. Имам погрешна перцепција или она што се случува на македонската естрада соодветствува со она што се случува во државата, односно не се случува ништо. Некои индивидуални од блесоци, толку направени од со индивидуални сили, но генерално некако многу ми е... Види, оставам на поискусниот. Да, така. Толку години ја следи, а потоа и се тоа. Генерално, знаеш,
естрадата е, знаеш како велат, има една поговорка, кој пее зло не мисли, ама кој умее да мисли, не му е до песна. Е, очигледно на малку луѓе име до песна заради тоа што и тоа како овој народ умее да мисли. Проблем има во секој сегмент, проблем имаме и во тој сегмент. Еднаш борувавме јас и ти во ова студио да. На таа тема, тука се веќе акумулирани овој повеќе фактори кои кога ќе се спојат во еден фокус, доаѓаме до тоа кај што сме. Ние 30 години не можеме да го поминеме Табановце, а овде секој што фалшира додека зборува, камоли додека пее, доаѓа и... Да, тој чини 50.000 евра, тој што не пелтечи, тој 100.000. Доаѓа и го собира кајмакот. Ама тоа е тема за дебата за цела друга емисија. Не дека не е одрасна државата, е, дефинитивно. Државата е, како што е семејството стожер, значи темел на оние работи за кои зборувавме, овде државата е темел за културата, па и генерално субкултурата, односно естрадата како да. Како сегмент од таа култура. На крајот на криштата постојат и закони и уредби со кои можеш да дозволуваш и забрануваш, со кои можеш да регулираш, да бараш разноразни начини и дозволи кои може, кои не може, односно колку пати, што, како и зашто. На крајот на криштата, ако не сакаш да бидеш цензор во како се вели уметничкиот дел, сигурно можеш да бидеш цензор на платата на она што се вели плаќање на данок кон државата, оти не може секој со 50-100.000 евра да излезе во кеш, во џеп, а да не плати ниту една паричка данок на државата и тоа да се случува 30 години и така милиони да бидат изнесени на црно, а ние да станеме со прстот во уста. Тоа е вториот сегмент, третиот сегмент, конечно државата ги носи сите уредби и закони за медиумите и нивното функционирање. Имаме тела, имаме совети, имаме, да не ги набројувам, добро, агенции и така натаму за медиуми, кои се тие кои треба да го диктираат темпото, што е прајм тајм, што во прајм тајм, каков тип на култура треба да се пласира, каков тип на забава треба да се пласира, колку да се дозира естрадата и така натаму, а телевизиите и сите останати медиуми се разбира сами да си го, тоа балансираат толку колку што име нив. И сега кој ќе собереш дека прајм тајмот е отепан од политики и турски серии, кој ќе собереш дека државата банка не наплатила данок за сите овие години, кој ќе собереш дека кој сака ти влегува, кој сака ти излегува од државата, секој бифеджија може да дигне телефон и да говори кого сака, нема за тоа да се консултира или специализирана агенција продукција и така натаму да не навлегувам и еден куп други парчиња, па и поданоста наша поданичкиот дух дека сето туѓо е подобро од колку сопственото, оти така е наметнато, оти светна ксенофобија. Апсолутно, оти убиене духот национален на луѓето во сите сегменти, па и во тој сегмент. И сето тоа доведува до една состојба до која естрадата се наоѓа, да се бори сама со себе и со поединци, поедини медиуми кои нешто претаат колку што успеват да направат. Од прва рака, случувањата на естрадава. Ја имам ли право, Ламбе, кажи? Апсолутно, што да кажам после ова, да. Шо знам што да, од кај да почнам. Ги нареди Антонио сите сегменти кои го прават се тоа да изгледа како што изгледа денес. Естрадата е донесена на едно такво ниво како што од кога еве јас до година ќе правам 20 години кој се занимава со музика, не била на вакво ниво никогаш. Искрено, нашите заложби, еве да ви кажам, искрено јас имам бенд со 5 члена кои функционираме, музичари кои се, функционираме и се бориме сами за да имаме некои концерти. Кога ќе дојде момент да збораме за финанси и за сето тоа, многу често се случува да после тоа нема ништо. Значи, се е убаво договараме,
функционираме професионално, музичари се, значи луѓе кои вежбаме, вложуваме од себе, години наназад сме снимале песни и ќе дојде моментот за наплата. Сега, наплата нема. Наплата нема. Значи страшно, ќе дојде некој од страна, не знам, ете имам и колега кој работи во еден таков бизнис сега. Популарен бил од Србија. Јас искрено го немав слушна до некој си, не знам како се вика, не е ни битно. И ќе ми каже некој 10.000, 20.000, такви некои, значи што немаат ни своја. Неверојатни суми за Македонија, да. И во ред ги плаќаат, ќе дојдат, си одат, катастрофа, ни данок, ни ништо позади ни вплатено. Мора да си го оцениме своето, значи тренувајќи од себе, колегите, имаме разни бендови, разни типови на музика кои треба да се пласираат едноставно, да се актуелни. Имаме едно-две радија кои пуштаат македонска музика во одредени делови на денот. Така, другите само странска, зашто не се плаќа? Така, да, оди право. Во друга земја... Не се плаќа и странска само. Ама не така. Оди во друга земја, да. Значи не можеш да најдеш странска песна да так. Слушниш. Не знам. Треба, мора да се презени нешто. Ресет еден да се направи. Да, еден ресет добро. Треба да се направи за да функционира сета естрада и во сите културно-метнички установи или како се вика. Значи, многу имаме увоз без потреба. Имаме домашно производство. Премногу да, импорт, премалку експорт. Да. Да. Ви благодарам и на двајцата. Ни помина времето. Абсолютно, за жал ми имаме уште многу, но тоа е веќе газиме во минус ме. Ви благодарам, ми беше чест, навистина. Помина тремата. Да, абсолютно, да. Задоволство ни беше што бевме гости да разговараме на овие теми и уште многу за муавет. Се надевам, успеавме гледачите да ги задржиме, да нешто слушнат и од нас, барем ако не друго мислење, се согласувале или не, не знам, ама знам дека ние нашето моравме да го кажем. Не се сомнено. Уште еднаш ви благодарам што бевте со мене. Уште еднаш да ве посетам, ве молам, придружете се на апелот за помош на Горан Ангелов Кјосето за неговата состојба медицинска. Ви благодарам уште еднаш што бевте со нас, да сте ни живи и здрави и со оглед на се што се случува околу нас. Чувајте се. Много.